Македонската нација има многу имиња со кои многу, многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужносрбијанска, некои граѓанска, некои велат сме турлитава нација, гравче тавче нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго, туку тастатура нација. Мудрите велат, ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротивставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не! Не! Калкулантите секогаш го јадат стапот, и подолгиот и пократкиот. А за да го сториш тоа, треба да имаш храброст. А за да имаш храброст, треба да си независен, слободоумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некои кои се претставуваа за храбри ѓомити, храбри ѓомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг и за тие свои демек храбри одлуки ја ограбиле државата, својата држава ја ограбиле, пичваз ја направиле и ја донеле до питачки стап. Од таквите не можеш да се бориш од дома. Не можеш да бидеш скриен зад тастатурата на компјутерот и само, нели, да мрчиш. Мер, мер, мер. Не можеш да мрчиш, бе. Не можеш. Не можеш. Ама чекај, Сашо, па ти си зад тастатурата и само мрчиш, ќе ми речат некои, нели, слободоумни граѓани. Да, мрчам, ама ја мрчам со име и презиме, со сите штети по мојата безбедност што ми ги носи тоа мрчење. Мрчам по телевизија, мрчам на улица, мрчам у слаткара, мрчам у бурекджилница, мрчам кај матичниот, мрчам сегде, мрчам на гинеколог кога одам и тамо многу мрчам, тамо најмногу мрчам. Мрчам секаде каде што треба да дадам отпор, за разлика од моите сограѓани кои се претворија во тастатура нација, најчесто скриени зад лажни профили и, нели, зад лажни овие аватари. Се прашувам, ако ние требаше да се бориме за својата слобода, дали ќе останевме дома зад тастатурата да мрчиме? Стратезите, познавајќи не колку сме јаки на пишување, ќе не решеа во два потега, ќе исклучеа струја, ќе исекоа интернет и оп, ќе го снимаше отпорот. Башка и зејтинот и брашното ќе ни се расипеа, не ќе можевме леб да замесиме. Дали тогаш, драги мои тастатура револуционери, ќе излезете надвор или ќе се криете под Јорган планина додека ве сексаат во здрав мозок? Зашто ако не станеме од компјутерите, наскоро ќе изгубиме име и презиме и јазик и народ и нација, па макар била тоа само тастатура нација. Е, после, после, е, после. После, после ќе мора да учите други јазици, да пишувате во други фонтови, туѓи фонтови, да учите туѓи химни, да знаете туѓи географии, за туѓи бели дворови да си копате црни гробови, затоа што тастатурата нема да ви важи, ќе ви треба нова тастатура, а? Бугарска, далеку било. Или албанска, и тоа далеку било. Англиска, руска. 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 Види сега за руската што... Абе, свеедно сега. Битно, оваа на Кирил и Методи тешко дека ќе ја чукате. Народ кој ќе преспие на тастатура се буди во туѓа држава. А овој клип е посветен на едни момци кои што сѐ уште лежат по затвори затоа што не знаат да чукаат на тастатура, туку беа на лице место кога беа проблемите на тогаш, на оној 27 април. Романтика. Колку е убаво да си мајка. А јас, ова е Слаки, знаете, Слаки, Слаки е ова, да, да, Слаки. Слаки, нанеси си ти, нанеси, нанеси. Сега мама да каже нешто и после. Ти нанеси, не ме слушај. Е, гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. А ти бе немој да плачеш, па не мислам на тебе, јас мучи, ајде, на, не, на, не, на, не. Значи дека ја навредувал Славјанка на родова основа, односно дека ја навредуваат затоа што е жена, нели? Поради стилот на облекување, поради физичката, нели, овај, состојба, изгледот. Е, па, господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува, ни затоа што е жена, ни затоа што, нели, изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче, нели, облекла. Таа е критикувана дека е атлантист, дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името, дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија се што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Е, Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Мани, нани, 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 нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Оттука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам, исти во, нели, во овај антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Овај, ние имаме мозок, вие... Сега, добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме, значи, исти. Исти. Значи, Homo sapiens, нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, абе, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие Бугариве да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугарско. Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21 век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19, 18 век, бе? Абе, многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Е, овие финти, овие мантри, не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар. И никогаш повеќе нема да биде исто. И нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше. Овај, имаше и терање во 300, овај, мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња, но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. Две третини од светот ја препознаваа Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? А? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај, нанкај, нанкај. Да заврши мама, ќе ти дадам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега. И што се случи? А? Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку Првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до, нели, 91-ва, кога се формираше она Република Македонија, на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и за тоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените, овој, членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие, северџаните, го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и при тоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предавства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате, нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овој, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Абе, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме сеа у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светов, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сега се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевски, бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо, трас, трас, бум, бум, трес, трес, судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам. Тоа беше се, народе македонски, за денес и сите пријатели, нели, на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот, буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Алјаска, Ртот, Добра надеж и овај, Гибралтар, Суецки канал, Голанската висорамнина, значи, од сегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова Перкутасевски шоу, нели. Тоа е тоа, доброто плескање на далеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна! Мала, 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 група педери.